pa, A be, gledaj sam, napred, gledaj napred, spušti to telefonot, spušti. Dobro, ve. Ne, strašno, ve, možem jaj sve na raka. E, vi. Znaš, ako mene životot mil mi je. Lihni da, šo prežba tu? Kaj će veslaše, pohritsko to jezero. A da ne me čuje strezo od nekoja strana, novo sakam vo Ohridov. U bajna. Pitna, vjazana, plaža. Aj kakvi ženski imana. Не знаш. А кај да не чека стриза? Не знам кај некој парајлија, некој холандес, како ми го кажа. Ден мислам, здраво. Ден мислам дека се викаше со долари работел, така нешто. Да не е ден долар. Е, ден долар. Пари ока, ока. Ене го. Шо мафташ, бе? Шо мафташ? А, колко време? Ти патом го види ли како? Ај сте, бе! Кај сте, бе, Скопјанчиќа, бе, Соправ, очекање, море, стите! А, бе, от не знам от кај да идаше побрзо ке да ја. Кај сте, бе, брат? Добре, дойдовте во Охрид. Добро те најдовме. Како сме? А, бе, Степче! Ава, айде, па ти шта си ги видели какви се ова? Айде, айде, ти не знаеш да возиш, айде. Айде! Тук ми сад ти возам тук од Скопје до Охрид. Добро де, добро, малко застанавме и ѓубре зачистивме по пат. Не, брат. Околу Охридов, Бисеров наш, знаеш какво е, брат? Мршник. Е, тоа е, шо да ви речам. Тоа е, не култура, не образование. Кај ти е овој ден, дан, кој денес? О, мајко. Ова е споменикот на Ден Долар, најпознатиот холандјанец меѓу Охриѓани. Ево ти го, ова и ти е тој. Ау, заради овој ли идат толку холандези тука во Охрид? Јуси холандези имат напишано човеков роман Свадба за седумте цигани, што е посветен на Охрид. На ова убајна овде, на ова лепота овде, како ќе ви кажете. Зато се прослави Охрид и во Холандија, бога ми ниш цела Европа со неговиот роман. Ела ти ја покажам од помисли. Супер, не воведе баш во денешнава тема. Ке зборуваме за Охрид како културно и природно наследство, уствари се она што го прави Охрид вреден да биде заштитен од УНЕСКО. И сите она што ние фактички му го правиме на Охрид и на Езерово, за да ни се загрози токму тој статус. А мај да одиме првин да го видиме споменикот, па потоа ќе зборуваме се унапоред. Ајде ти, Степче. А Ден Долар. Најпознатиот холанджанин во Охрид. Ем писател, ем новинар. После тоа можам да внесам до на плошад, кај се ти климен споменикот, кај споменикот кај шо на Скопје. Чекај, не ли рекот ме на плажи, чуј ме? Абе, не ли ке организирам плажа, коктел, кајче? Абе, помените, добро, ке те носиме на Сарајште, ке те носиме на Дајан. Ете ти. Ке те однесеме кај една река која што се влева во езерото, која што најавува еколошка катастрофа на езерото. Таму, знаеш како ти е за плажирање? Еколошки катастрофално. Ама, ке те запознам и со Сашо Кировски. Тој ќе ни зборува за флората и фауната која што ја крие ова прекрасно езеро зад нас. Да. Кај че нешто плажа, нешто... Да, ти покажам нешто што имаш во комбено. Ја? Да. Не се секирам, па ба те стрејам, стигате. Гледај што ти имам обезбедено. Гледај, за клинче, за плашица грунче, за крапче, столче. Цело време ги возиш од Скопје, а не знаеш. Јас не сум мислил на тебе. Ана знае? Не знај та на хлебото. Хлебот, чо не посе? Шо напред полека со таква? И думаме што си стопил по семафор, а? Па шо па за на плаж во Охрид? Ликви знае. Е, ама, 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 ништо не си донел. Ајде, побарто, ликви, ајде. Глупости, а па викам, кој знае шо донел, Ана?
Здраво, добар ден. Се наоѓаме крај брегот на Охридското езеро, веднаш до Студенчишко плато, кој представува еден уникатен и раритетен обстанок кој взаемно со Охридското езеро со неколку милиони години, давајќи живот и формирајќи една сериозна екозаедница која не може една без друга да обстои. Она што представува Студенчишко блато за Охридското езеро, ќе се изразам метафорички, ако Охридското езеро е човекот, тогаш Преспанското езеро се неговите очи, а Студенчишко блато представува душата на Охридското езеро. Неговиот литички карактер кој го има, не само што представува блато, туку представува една природна, прочистителна станица за Охридското езеро. До пред некој време се мрестеа многу риби во блатото, многу птици, меѓутоа за жал, антропогениот фактор и недоволната грижа, мелагоманските желби за пари и градење на објекти доведе до уништување на 50% од ендемичниот свет на Студенчишкото блато, кое, како што кажав, е директно поврзано со Охридското езеро. На многу наврати сме излегувале, бараме помош за тоа што навистина има личности кои не сакаат воопшто да слушнат, ги злоупотребуваат нивните мојки, а ние како граѓани, како здружение и како асоциации правиме се за да го заштитиме овај дом на ендемичниот свет крај Охридското езеро. Од тој аспект, благодетот кој го има секој европски граѓанин, затоа што овој благодет не е само на нас македонците, некој и на секој европски граѓанин жител, затоа што ова е светско наследство и ова е единствен извор на живот кој изгласан и во Европската унија за, не дај Боже, доколку дојде некои сериозни климатски промени или било каков карактер, тогаш ова езеро представува обстанок за секој живо битие и на човекот. Природата како да не сакала да прекини, да ни изненадува со раритетните и ендемични екосистеми. Сини вирови или Белчишко блато ни представува уште еден природен феномен, каде што пред неколку милиони години сини вирови и изворите на Дрим взаемно комуницирале, кога Охридското и Преспанското езеро некогаш биле заедно и во науката, во геолошката наука, познато е како Дисарецко езеро. Зошто представува раритет? Затоа што дел од таа вода го храни еден од поголемите делови на Охридскиот регион, полето во Девърца. Со милениумскиот континуитет, како што кажавме, си обседнале и си обстоиле своји ендемични и раритетни растенија и животни. Зошто треба сите да цел свет, зошто треба да се загрижи и треба да помогне да го зачуваме овај екосистем? Затоа што како да сакала природата, како да се изморила природата о создавање на солени води, о создавање на морина и океани и го створила овај единствен, уникатен и раритетен екосистем во целиот свет. И затоа цел свет треба да дојде, да го посети и да го види најстарото езеро во Европа и светот и најендемичниот регион во Европа и светот. Светскоа наше. Ало, Чико Паско, како си стрезуе на телефон? Слушај, зова шо правевме муавет. Види, Ана Колешкава и Стефче те чекат кај споменикот на плошад. Да направиме лав муавет нешо за културно-природно наследство од тој аспект, знаеш. Си знаеш ти најубо за тоа. А? Паше, човек си. Да си ми жив и здрав. Те чекам, со такси 8 дојден. Ајде, ајде, поздрав. Алта, поздрав. И кога требаше да се одбереме соговорник, со кого ќе му обетиме тука,
Стрезо беше упорен и вели дека Кузман Паско е еден од хероите на Охрид и благодарам за привилегијата да ви имаме денеска на муабе затоа што веќе не давате интервјуа. Многу малку ви имам. Да. На тоа имам само една забелешка на Стрезо. Значи, да се каже еден од хероите, тоа е величествено, многу е високо, многу големо, а јас не чувствувам дека сум таков. Туку дека сум обичен човек, охридјанец, кој што си ја сака градот, си ја сака земјата, најобичен како и сите други. Ама сека пусто тоа ќе дадам дека и пензионер тој обичен човек. Е, па да. И што прави пензионерот Кузман Паско? Е, па поминаа годините и станавне пензионери. Пензионерот Кузман Паско сега си гледа внучиња, пет внучиња имам, сите машки. Живи, здрави. И девет мачиња улични, кои што многу ги сакам и си ги хранам. И во слободно време компјутерот на маса и пишувам. А токму и она што вие го оставивте како минат труд по тврдината, чипкајки во земјата на она што го крие Охридското да. Кале, е и еден од поводите да доаѓаат многу туристи во да. Охрид. Да. И кога шетате на оваа тура, како се чувствувате? Многу сум горд, бидејќи сам оваа тврдина, ја паметам уште како дете. Од 9 километри далечина имам гледано, имам сонувано еден ден да живеам во Самуиловата тврдина, во дворец. Кога дојде моето време, како археолог, со отпетни жили сакав и се борев да се копа на Самуиловата тврдина и го направим она што го направим. Тогаш имав неможности, по покрај Самуиловата тврдина го откривахме античкиот театар, како голем исто објект, антички и археолошки. И трето, најзначајното плаошник, Свети Климентовата црква, Свети Пантелеймон. И тие убавени до ден денес ме држат не само мене, туку и сите луѓе што го сакат овај град. Тоа е нашата минато, нашата сегашност и нашата идеја. И како Охрид да се го заштитиме од се она што ние не знаеме да му го видиме, а вие им го кажувате и туристите всушност го евидентираат во самиот град. Абе, како да си го заштити? Затоа што ни се заканува за губење да. На статусот на УНЕСКО. Со љубов кон градот, најповеќе со сакање, како поинаку, ако го сакаш ќе го пазиш. Што значи да го пазиш? Да се пазиш по улица кој ќе одиш да не фрлаш кај било што било и така на така. Ево имам цигари во џебов, сега да пушам и го пушам да го фрлам кај ќе стигнам. Згора на тоа. Ако веќе зборуваме за УНЕСКО, така, Охрид е жив град. И тоа е под УНЕСКО. Значи, не е мртов град, не е Стоби, не е Стибера, не е Хераклеја, така. Нив можеш да ги чуваш како сакаш. Но ова е жив град. Тој треба да живи, има луѓе. И главните луѓе од УНЕСКО сигурно знаат дека ако е жив градот, едно не се бара жив, се чува, се пази и тоа е под УНЕСКО во Бугарија, на Север, нели, на Црно море. Ето, не знам, Котор или кој беше Котор исто. Котор е УНЕСКО, да. И тие се живи. И вие не можете да ги стабилирате луѓето да живеат нормално. Да пазат, ама мора да живеат нормално. Не можете да додат по туалет на чучаве за се. А знам дека ти си исто така многу креативен во давање на имиња на места, на локалитети. Например, знам дека заливот на Коските го имаш ти така крстено. Јас го крстено. И заливот на Прчот, и заливот на Бомбите. Она што мене многу ми е убаво да го почувствам како енергија и ентузиазмот со кој што се уште раскажувате, кога раскажувате за археологија, кога раскажувате за Охрид. Е, сега, од оваа пензионерска позиција, ако на Паско, детето Самуиловата тврдина му беше предизвик, што на пензионерот Паско му е сега предизвик? Значи, до мојата 111-та година да напишам 11 книги, кои сите ги имам започнато, сега не се фала. Ова ми е нешто кое ме обседнува секој ден, секоја ноќ, во кои десете се археолошки студии, 11-та е книжевен, односно роман, кој што се вика работна подземен, не подземен, него Париски синдром. Ето тоа. Предизвик ми е работата на све она што се работал во пракса, да го претворам во книга. Мислам дека на македонската археологија е потребен таков
аманет во пишан документ за да знае каде натаму да се движи, особено што вие имавте среќа да работите во време кога многу се инвестираше во археологијата, да. И така ги откривавте слоевите на македонската почва. Така ја добивме меѓународна репутација и успеавме да стигнеме во клучните магазини, списанија и литератури по светот. Така. Разните критичари и критизери говореа дека ние сме копале главно антика, за да дојдеме до некое наше најстаро потекло, не знам што. Тоа е убаво да се доаѓа до тие работи. Ама нашата цел не беше да... Значи, ние копавме на речи си на повеќето локалитети од Адоше, а на локалитетите имате од 19 век, Нана за го имате среден век во длабочините, имате антиката, која е најбогата на вистина, и имате преисторијата. И после преисторијата имате Здравица и Крај. Значи, ние, археолозите, секоја сакаме да дојме до Здравица, кој ќе копам. На Самуилова тврдина ги имам сите тие слоеви. Па како да не копам? Во најстариот слој се сите податоци за тоа колку е стара самата тврдина. Не е бркам антиквизацијата, што е тоа антиквизација? Во измислијата, не знам што. Почвата горе на Самуиловата тврдина раѓала и раѓала нови податоци, кои што се кажуваат многу за нашето минато. Но... Ама дали се и тоа европските вредности? Почитување на културата? Како го гледате вие тоа? И како не се вредности? Па тоа се неголемите вредности. Па Европа и УНЕСКО е за тоа. За почитување на културата, културните вредности кои што се темели на напредок, темели на прогрес, темели на просперитет, како да кажам. Колку е стар Охрид? Јас како што знам, 2400. Ајде. Колку? 2400 години. Ништо не е тоа. Толку е урбаната историја на Охрид. Охрид е стар според нашите истражувања археолошки, кои што се подкрепени со C14 во Цирих и во Франкфурт на Мајна, значи, екзактни податоци, со дендрохронолошки анализи на колците од најстарата населба во Охрид, која е, не е на ридот најстарата населба, туку во низински овдел, а 5891 година пред нашата ера, тоа е далеко во преисторијата, односто во раниот неолит. Ако му ги додадеме овие сега 2023 години, колку ќе направат? 2023 и 5891 ќе направат 7914 години. Толку е стар Охрид. 7900, скоро 8000 години. То не е 2400, туку е 8000 скоро, без малко 8000 години старост. Со мојавето ме прошетавте низ минатото, останавме во сегашноста, зборувавме за нашиот однос кон оно што е културна вредност и Охрид како жив град. Така. Благодарам многу за тоа што ми го возбожевте ова возење и благодарам бидејќи се уште сте тука како совест за да не подсетите за се оно што крие Охрид и како треба да се однесуваме со него. Ве чекам да зборуваме за Париски синдром. Важи? Важи. Јас ви благодарам. На некому ќе му се допадне, на некому може да не, но таков е животот. Повторно ќе кажам, јас не мразам никого. Фала ви многу искрено. Од срце. И уште нешто едно, како за на крај, Чичко Паско, ќе завршиме оваа прекрасна дружба наша со некоја песна, Охридска, Староградска, само треба ми кажеш која ти е тебе најомилена. Абе Деспина. Да, Деспина. Која ми? Деспина. Ај Охридска. На трубадурите. Деспина, ке е красна, никој да не види. Ние сме и големи љубовчи. Галебарење летно. Во сезона. Е, може. Може ли? Не, малку сум. Ајде малку. Се свирите уста армоника? Често? Цел живот. Да? Много сакам. Имам и такво. Механизм. Држач. Да. Сега,
слабо, се ја вака. Каква е ова уста армоника? Таа е врзана со минатото? Абе Пиколо. А Пиколо. Познати се овие. Колку е стара? Ова во Салцбург ја имам купено. Во Скитов на времето. Тоа е местото на Моцарт. Таму имаше милион вака дите. Е, колку е стара? Не, многу е стара. А колку е кај вас? А кај мене е... Имате едно 20 на години, може. Добре. Да. Супер. Благодарам за оваа привилегија да ве чуем и на уста армоника. Много се сакам. Да, по времено со на внуците ќе ми заспе. Ето место са тојте, сакав, ако ми каже за са тојте, ми текна на уста армоника. Запознавам со еден друг херој на Охрид. Го знаете, Марко? Како не го знам, Марко? Добро е, јас старички, ти младички, јас старички. Мило ми е бидејќи случајно се споивме од причина што господин Паско сонувал како дете да живее на Самуилова тврдина, се случило да ја чепка, да открива слоеви од почвата на волшебниот рид, како што вели. Марко Печиновски, зашто сонуваше како многу мал, а што му се случува сега? Како многу мал сонував да сум фудбалер, ама сега сонував да сите релации на Охридско езеро да ги поминам. И колку до сега преплива? 14 релации. Кои се тие, може да ми ги споменеш? Најбитни, најглавни се од Светинаум до Охрид и Охрид Струга, Светинаум Охрид. Дали може би нешто од ова на Нуркачот Паско му било предизвик? Мене не ми беше предизвик тоа, мене беше да влезам во бронзеното време под вода. Тоа ми беше предизвик. И од оваа дистанца како ви изгледат овие амбиции на толку млад пливач? Прекрасно, прекрасно. И сакам сите што прават невозможни работи. Тоа направи невозможната работа за најубите години, бидејќи само Дики Бојаджи го знаеме дека, добро, после има и други. Памти ме која беа тие познатите тука маратони, нели? Абу Хейф, Зајтун, Дики Бојаджи, Атина Бојаджи. Тоа беше за нас слава, прекрасно нешто. Ето е наследник, нивни и продолжувач. Охридска легенда. Марко, чувствуваш дека имаш обврска кон цела поддршка што добиваш од градов во периодов затоа што го прилече на јавност, а вниманието многу брзо, многу молскавично, иако зад тебе стојат сериозни години на труд? Не чувствувам никаква обврска, јас го правам ова од душа, со цело срце го правам и не е само кеф што сум тука, што сум присутен за се. Стрезо, многу си горд, нели? Многу сум горд затоа што имаме точно вакви херои, јас не се согласам со Чичко Паско. Тие се херои на градов и ќе си остане. Еден постар и еден помлад херој, кој што е во зачеток има направено херојски чекори, кои што Бога ми и постарите може да ме завидуваат. А допарва со Марко и ќе си направиме убав муавет. Фала ви многу за убава прошетка и убавиот муавет, се гледаме повторно. Јас ви благодарам. Ај, Марко, ние покрај езеро ломо каде што во суштина ти припаѓаш. Стрезо, ке не дружите со Делфина? Ајде. Ајде. Чаос. Марко, овдека те се случуваат почетоците, но и завршувањата после секоја твоја испливување на Охридското езеро. Ама кога пливаш, што се мислиш и како го доживуваш ово езеро? Ово езеро го доживувам како втор дом. Поголемиот дел од мојот живот јас го имам поминато во езеро и сакам да си го чувам езеро и ми е многу убаво и многу сум мирен кога сум во езеро. Да, дава таков некој спокој самото езеро и ова Синулова како го имаш над себе, ама имаш некакви работи кои што си ги кажувате ти езерото кога си се правите муабет во вода? Нон-стоп. Тоа зависи до на нештата кои размислувам во моментот и како се чувствувам во моментот. И во зависност од тоа се одвива разговорот со езерото. Сакаш нешто да му кажеш на што се однесува на нас луѓето што не му внимаваме, односно не се грижиме за него. Дали сакаш нему да му се довериш за нешто што можеби ние обичните луѓе не го препознаваме, а му го грешиме токму нему? Токму така му грешиме многу на езерово, имаме многу, многу убаво езеро и едно на старите и најдлабоките. И многу е тажно кога ќе видам
кога ќе е гнас на езерото или колку луѓе со кајчиња и со глисери општо користат бензин во езерото и го загадуваат и фрлаат ѓубре и туристи. Не се грижат многу за езерото и јас ќе пробам то повеќе да се грижам и да го чистам колку што можам и така. Како од Стрезо да направиме повеќе охриден да мислат вака како Марко, отколку да мислат за туристите и кругче со пентан из езеро? Како да направиме, она сгрешена е цела работа, ме разбираш, треба да се почни од образование, па се натака. Ама мене друго ме интересува. Прво ќе ти кажам едно нешто што не го знаеш. Марко кога направи првиот подвиг, јас знаев што напишав на Facebook, им реков на сите. Ние кога скокавме шајка од кукуле, детео пола езеро го преплива. Е, тоа ќе ти кажам. Кукуле, нешто карпана кај ваму е кај камио, ја викаме кукуле. Од таму скокавме долу во езеро. Ние толку, додуша види, јас имам пливано од овде до Прва Горица, мислам и тоа е подвиг. Не дека не, туку во доверба, пошто ти пливаш, тело езеро го знаеш. Има дре поголеми рипчиња, ништо кажи не иде да видам, а? Поголеми рипчиња, на кај на мојка Горица има. Кај Горица видиш, таму да фрлиме веќе, да. А ѓубре кај има најмногу, кој што и ти гледаш, а? Нема коментираш. Нема коментираш, кажи ме, ве слободно, пуштам дуркачи ве сега и видиш, има веќе чисте све. Е, херој пол. Фала ти, Марко, многу и нека те слушнат сите кои што сме несовесни и кој што му грешиме на езерата. Фала ви на вас многу. И навиваме за твоите следни подвизи. Па. Езеро во Бајр. Охридов е неверојатен. А, нели? Кај е, чеки. Абе, Стефче. А? Десна на гума е видео спомбено. Кај ти е кој спишена? Како бе, да? Thank you.